Граѓани, гледачи на ТВ Стар се жалат дека дистрибутерот Евана двојно им наплатува за струја, а како доказ приложена е и сметка. Здраво, еве доказ како Евана краде, односно наплаќа дупло струја за неколку дена. Фактурирано до 7.7, а сега на новата сметка фактурирана од 5.7. Тоа се 3 дена повторно да плаќам. Се вели во граѓанската реакција, приложената сметка на вистина потврдува двојни денови, но за овој и други идентични случаи од Евана го испратија следното образложение. Датумите на предната страна од сметките се од информативен карактер во која отчитувачка група спаѓа корисникот. На задната страна, веднаш под ставката податоци од броило, корисниците можат да ги најдат точните датуми за кои им е пресметена потрошувачката. Овие датуми никогаш не се поклопуваат со денови од предходниот месец и со тоа не постои ни најмала можност за двојно плаќање. Објаснуваат од Евана Хоум. Поплаки од овој и друг вид на адреса на Евана има во континуитет, но од компанијата граѓаните ги повикуваат, сите забелешки да ги пријавуваат.